Поздрав почитувани гледачи на телевизија 3, емитуваме вести. Општиот впечаток меѓу нашите граѓани за жал е дека некои од преземените реформи или не се одржливи на долг рок или го немаат потребниот степен на директно позитивно влијание врз секојдневниот живот на граѓаните. Ова посебно се однесува на многуте промени и најави за промени во сферата на владењето на правото. Од првите поголеми реформи во оваа сфера во 2005 година поминаа повеќе од 15 години, а довербата на граѓаните во судството и воопшто во функционалноста на нашата правна држава е на рекордно ниско ниво, изјави председателот Стево Пендаровски на петтата пленарна сесија на Националната конвенција за Европската унија во Македонија, што во Организација на Европското движење се одржува во Собранието. Сведоци сме на недостигот на правна сигурност и чувството дека партиската и етничката припадност се поважни од знаењето и вештините што ги поседувате, се меѓу главните причини за емиграција на голем број млади луѓе. Притоа емигрираат и лица, дел од оние што се добро етабилирани во општеството со изградени кариери и солиден животен стандард за наши услови. За нив се разбира и за сите други функционална правна држава е прашање на квалитетот на животот. Во таа смисла не е случајно дека токму владењето на правото и борбата против организираниот криминал и корупцијата се вбројуваат во кластерот основни прашања, односно на фундаменталните вредности во процесот на пристап кон Европската унија. Цената на лебот веќе се намали. Цените на маслото за јадење на некои производители исто така се намалија како резултат на последната мерка, а во наредниот период очекувам стабилизирање и намалување на цените на основните прехранбени производи до 10% порача, премиерот Димитар Ковачевски вечерва на партиска трибина во Кумарово. Антикризните мерки даваат резултат, но имаме уште работа. Децата мора да одат во училиште, мора да имаат грејење, мора да има електрична енергија за да функционираат градинките и училиштата. Мора да функционираат и болниците, здравствените работници да имаат услови за работа и да се грижат за здравието на пациентите. Затоа во регулираниот пазар на струја овозможиме да се вклучат јавни здравствени установи, како и 365 основни и 109 средни училишта, купно 518 субјекти, рече тој. Ковачевски подсети дека субвенционирањето на цената на струјата обезбедена и дополнителна е финансиска помош за електрична енергија за семејствата со ниски примања. Најдобриот одговор на денешната безбедносна реалност е градењето на една сеопфатна општествена отпорност преку засилената соработка, особено преку регионални и меѓурегионални иницијативи, како што е Грац форматот, рече министерката за одбрана Славјанка Петровска на состанокот во Кремс, Аустрија, на кој учествуваа министрите за одбрана на Австрија и петте балкански земји Северна Македонија, Албанија, Босна и Херцеговина, Црна Гора и Србија. Министерката порача дека руската агресија врз Украина, вклучувајќи ги и нападите врз украинската инфраструктура, представуваат базично непочитување на меѓународното право и непочитување на повелбата на Обединетите нации. Северна Македонија, рече Петровска, од првиот момент ја осуди оваа инвазија и даде целосна поддршка на Украина и украинскиот народ во заштитата на својата независност и сувереност. Директорот на Агенцијата за управување со одземен имот Фатон Асани во интервју за телевизија 24 говореше за активностите на агенцијата и големите постигнувања на оваа институција. Тој рече дека со работата на агенцијата се заштедени големи средства во интерес на државата. За една успешна работа на една институција потребни се и услови за работа. Во 2017 година, откако сум јас директор, ја наследив во една ситуација каде што немаше баш услови за работа, меѓутоа ете подобрени се условите. Подобрени се условите затоа што од страна на владата добиме простори каде што ние сме сега сместени во простор каде што имаме доволно место и услови за работа. Значи ви кажав дека како агенција во регионот сме првите кои што организираме електронски аукции и тие течат. Има интерес за тие аукции, каде ги објавувате, да речеме? Па ние сме должни да објавиме во два вестници, на македонски и на албански јазик. Откако ќе објавиме во вестниците, се појавуваат, односно доаѓаат кај нас купувачи заинтересирани. Што ставате на аукција, господине Асани? Па имаме ставано и недвижен и движен имот. Значи, до сега сме продале и возила, сме продале и станови, имаме обид, не е обид, дури и продадоме и одреден број на акции. Акциите
не ги продаваме ние, туку ги продава македонската берза, ние ги даваме на берза и така. Вие сте ги конфискувале како акции, баш така, да, како акции? Да, да. И со нив, нели, кога го објавува, кога ја објавуваме продажбата, ја објавуваме преку македонска берза и таму, нели, знаете како оди со наддавање. Така. Така да и акциите беа, имаше акции продадени. Знаете што, бидејќи вие конфискувате, ама треба и да се ослободите од тие конфискувани средства, како стоите со складишен простор? Видете, значи основна работа на агенцијата е впаричување на тоа што се конфискува. Колку што е можно побрзо, претпоставувам, ако успеете. Колку што е можно побрзо. Меѓутоа, пак исто кажав дека треба да имаме и соодветни услови. Од смена добар пат и малку по малку условите ќе дојдат сигурно и многу подобри од колку што се и сега, и сигурно и работата би се зголемила и паричните средства би биле многу поголеми од колку што се. Ние имаме магазин во Гевгелија, имаме магазин затворен и отворен во Идризово, затворен и отворен во Гевгелија, отворен магазин во Милодиновци и затворен и отворен магазин во Тетово. И зависно од каде доаѓа стоката, значи така и ја сместуваме. Ако така да би кажал дека магазинот во Гевгелија не ги покрива граничните премени Богородица, Новосело, Дојна. Магазинот во Тетово ни покрива Западна Македонија, така да така и се снаоѓаме. Така гледате регионално да бидете покриени, практично сите региони во државава да бидат, да, покриени. Да, сега дури доделено и земјиште од страна на влада, каде што би требало да се изгради еден модерен магазин, меѓутоа, како рекле Србите, о том потом. Во продолжение емитуваме информации од нашиот регион. Во Општина Центар Жупа, Дирекцијата за заштита и спасување за вработените во локалната администрација одржа обука, како вработените треба да се однесуваат при природни непогоди. Градоначалникот на Општината Аријан Ибраим, кој учествувал на обуката, информираше дека вработените во Општината добиле инструкции и мерки кои треба да се преземаат во случај на природни непогоди. Обуката според истиот изор била ефективна и во неа учествувале сите вработени во локалната самоуправа. Обуката ја реализираа представници на Дирекцијата за заштита и спасување, која делува на централно ниво. Деновиве представници на локалната власт на Општина Маврово и Ростуше зедеа учество на дводневната работилница за климатските промени и безбедноста на Шар планина и Корабскиот масив. Представници на локалната власт во Општина Маврово и Ростуше информираа дека станува збор за градење на заедничка стратегија за соработка и прилагодување на локалните власти од овој регион. Работилницата ја организираше канцеларијата на координаторите за економски и еколошки активности на ОПСЕ и други меѓународни организации. Истите извори наведуваат дека оваа работилница е мощно значајна за градење на заедничката стратегија и соработката кога се во прашање климатските промени. Познато деновиве во Дебар беше отворен музејот на градот. Овој музеј се отвора за прв пат во организација на локалната власт. Со оглед дека сосема е мал бројот на експонати кои се во музејот и музејот за сега има општ карактер, градоначалникот на Дебар Хекуран Дука апелираше до дебарчани да продолжат да доставуваат експонати кои ги имаат во своите домови од минатото. Тој реши дека сите оние кои имаат стари експонати се добредојдени во музејот, за да истите бидат поставени. Станува збор за стари садови, вредна стара народна облека, фотографии од минатото на Дебар и друга опрема која се користела во минатото. Инаку, како што е најавено и покрај тоа што музеот сега се наоѓа во новиот амам на градот, се планира да се изгради нов објект каде ќе биде сместен музеот. Во новиот објект се очекува во соработка со Министерството за култура да се изврши класификација на музејските експонати. Утре во рамките на платформата за инвестиции во заедницата ќе се одржи ликовна колонија. Организатор е Центарот за одржив развој на заедницата со цел да се собираат средства за фондот за поддршка на лицата со посебни потреби. На оваа ликовна колонија ќе се цртаат и ќе се продаваат цртежи.
Координаторот на активноста Шуиб Марко информираше дека во ликовната колонија можат да учествуваат сите наши сограѓани без разлика на нивната возраст. На собраните средства ќе бидат насочени за поддршка на лицата со посебни потреби. Со програмата од 12 до 17 часот ќе се реализираат ликовните активности. Потоа од 17 до 19 часот ќе биде отворена изложба и продажба на сликите. Овие активности ќе се реализираат во Центарот за култура во Дебар. Општинската организација на Црвениот крст во Дебар продолжува со реализација на активности за собирање на крв. Раководството на Црвениот крст информираше дека во понеделник се организира акција за крводарување која ќе се одржи во општата болница во Дебар. Секретарот на Црвениот крст Иснител Хју рече дека ова е редовна акција и во неа можат да земаат учество сите заинтересирани наши сограѓани кои сакаат да даруваат крв. Акцијата во понеделник е последна во текот на оваа календарска година, велат представниците на Црвениот крст. Во текот на оваа година се забележува зголемен раст на крводарители, посебно од младата генерација. Ја проследивте информативната емисија на телевизија 3. Пријатно.